Новата сезона во првата македонска фудбалска лига ќе започне порано од вообичаено кога стартуваше во месец август. Така, новата сезона 2026-2027 ќе стартува официјално на 25 јули со натпреварите од првото воведно коло. На денешната пресконференција претседателот на Фудбалската федерација на Македонија, Масар Омерагич, истакна дека шампионатот ќе започне порано, а ќе се игра во нов систем, односно четирикружен систем, и со тоа ќе има повеќе натпревари, односно новата сезона ќе се игра со 36 кола со 10 екипи. Имавме тешко првенство, бидејќи ова беше година на реформи, намалување на двете лиги. И за жал, испаднаа клубови со традиција, меѓутоа, тука не ја гледам вината воопшто на федерацијата, треба да се побараат вината во своите редови, затоа што баш тие клубови не мислам дека било каде беа закинати со некоја судиска грешка или неправда. Организациски одлично. Сега почнуваме нов систем на натпревари, каде што ќе се игра четворокружно, затоа и денеска објавивме дека порано почнува првенството, бидејќи имаме 36 кола, а во минатото имавме 33 кола. Кога ќе додадете и репрезентативните паузи, имаме навистина комплексно првенство кое што треба да се организира. Сите реформи се спроведоа на време, во рекорден рок, имплементација на ВАР, промоција на нови судии, имате доста нови имиња судиски кои што судеа. Мислам дека квалитетот на натпреварите беше на едно повисоко ниво од минатото првенство. Во новата сезона ќе се натпреваруваат Брегалница, Вардар, Шкендија, Струга, Силекс, Тиквеш, екипата на Арсими, Башкими, Шкендија, Рачиново и екипата на Скопје.